Истакнам дека во наредниот период Унијата на млади сили работи на стратегија за млади која ќе биде презентирана во јавноста и исто така и идеи, примера идеи и решенија од младите луѓе со кои што се изготвуваат проекти кои што со експертскиот тим на ВМРО ДПМН, кога ќе биде време, ќе биде презентирана пред македонската јавност, се со цел како млади луѓе, како авангарда кои треба да ги донесат, која треба да ја донесе промената во Република Македонија, да понудиме алтернатива за оваа безнадежност. Зошто македонскиот студент денес е понесреќен од оној пред 10 години? Или пред 20, кога јас бев студент и кога навистина беше нејасно дали навистина Македонија ќе продолжи, дали ќе успееме, дали ќе имаме можности, кога немаше интернет, кога немаше толку можности да се патува и да се разменуваат искуства, колку беше навистина привилегија и чест да се добие стипендија, да се добие некој студентски пристој, да се оди на некој семинар. И секако огромна благодарност на нашата партија, на ВМРО од тие години, кога се моето лично искуство ќе го споделувам, кога јас се уште се пренаѓав, работев на себе, истражував, имав можност преку нашите партнерски институции, преку Понредове на фундацијата, од 18 години па се до 26 да успеам да влезам во сите европски меѓународни организации, да имам контакт со голем број на студенти из Европа и пошироко и да стекнам искуства кои што понатака ми помогна и во однос на самодовербата, и во однос на правето, и во однос на интересот, но и во однос на тоа што треба да искористим на тие што гледаат од нас. Кога започна шарената револуција, најтешко ми паѓа кога ќе заврши дипломската работа и кога со колегата студент ќе разговараме за тоа каде он од утре планира да замине. Во која држава, каде аплицирал, во која фабрика да работи и така натаму. Во просек секој втор тоа го прави веднаш после дипломирањето, моето искуство така вели. А подоцна можеби и таа густина на заминување на луѓе кои што дипломирале на нашиот факултет и е поголема. Или од генерација која дипломира 40 до 50 студенти, можеби веќе 30 до 35 нив да се одлучуваат да заминат веднаш или малку подоцна. Кој губи? Сето тоа губи државата. Зошто губи државата? Затоа што државата генерално бесплатно создава кадар за други потреби. Односно, троши пари и тие пари понатаму заминуваат трајно или времено од оваа држава, без при тоа државата да го искористи максимумот потенцијалот тие луѓе кои што ги образуваат. Ајде сега да ги разгледаме мотивите на тие луѓе пред да дојдеме до суштината. Има многу мотиви, но најчест мотив се разбира финансискиот или екзистенцијален. Токму од тие два мотива, најмногу, најчесто, луѓето одлучуваат, односно студентите, да заминат од Македонија трајно, времено или па фреквентно додат да се враќат. Што значи тоа? Тоа значи дека вие треба да обезбедите соодветна работа, добро платена работа, и ако тоа вие како држава го обезбедите, тогаш најголема е веројатноста дека голем дел од овие луѓе кои што ќе одлучат да заминат од вашата земја, ќе останат во Македонија. Тоа не е гаранција, бидејќи нормално е да секој млад човек сака да има мобилност, да мигрира, да се движи и така натаму, но најголемиот дел од нив еве да речеме дека ќе одлучат да останат во вашата земја. Што значи тоа? Тоа значи дека вие потребно е покрај тоа што сте ја поминале првата фаза, за жал оваа влада некако го губи здивот во таа насока, но ајде ќе направиме ревизија со работењето на претходната, не дека била ВМРО ДПМН, туку дека била успешна во тоа што го работела, а тоа било привлекување на странски директни инвестиции. Ако вие привлечете странски директни инвестиции, кои што во првиот период, во примарниот период во нивното инвестирање, во вашата држава, ќе донесат исклучиво портабл инвестиција, што подразбира тоа, влез-излез, без можности за R&D, research and development,
Или лончема, влегува платина, излегува катализатор. Влегува 900 милиони, излегува 950 евро. Додадената вредност е 50 милиони, дел од тие пари завршуваат како плати за вработените, останатиот дел фирмата во Македонија ги префрла кај матичната компанија во земјата од каде што доаѓа инвеститор. Но доколку таа компанија во иднина одлучи да креира R&D центар или Research and Development и во тој R&D центар работат млади луѓе кои што ќе бидат силно платени, тогаш многу потешко тие млади луѓе нема да се, односно многу потешко ќе се одлучат да заменат Македонија, ќе одлучат да останат тука. Не велам дека трајно ќе го спречиме целосно, ќе го запитиваме комплетно целиот тој процес, но најверојатно статистички и социолошки најголемиот дел од нив ќе останат тука и нема да заменат надворот на Македонија.